Го слушате прегледот на актуелностите во неделава која изминува. Јас сум Боријан Јовановски. Во ова издание на мојот подкаст ќе слушате. Специјалната обвинителка Катица Јанева вели дека судиката Татјана Михайлова не го води судскиот процес согласно законите. Во разговорот со Јанева зборувавме и за одлуката на веде претседателката на судот за прераспределувата на судиите во основниот суд Скопје 1. Тие сакаат на секој начин нашата работа да ја обструираат. Мој гостин е и европратеникот Александар Ковачев, кој заедно со неговиот колега Брок упати писмо до лидерот на ВМРО-ДПМН, во кое се укорува намерата на оваа партија за десоризација на Македонија. Разговорот со Ковачев го истористив да поразговарам со него и за неговиот аманман во резолуцијата на Европскиот парламент за Албанија во врска со бугарското малцинство. Това никакъв начин не е сврзано с правата на всички други, които се самоопределят като македонци. И аз това не разбирам защо имаше такава реакция в Македония. Дуи никако да се реши што ќе прави. Конечната одлука ја презакажа за понеделник. Размислуваат да ја подржат новата влада, но не и да учествуваат во неа. Со нашето не учество во владата ќе има возможиме слободно да се прегледува целата работа на Дуи во последните 10 години откако е во владата. Вели Бујар Османи, со кого разговорав и за договорот кој е постигнат со СДСМ, но и за нервозата на ВМРО-ДПМН од можноста Дуи да формира влада со социјалдемократите. Движењето Беса не учествува во разговорите за нова влада, но подготвени се да му ги дадат подписите на Зоран Заев за да го обезбеди мандатот за состав на владата. И ние сме во принцип да ги дадеме подписите за да го добие мандатот господинот Зоран Заев, но за формирањето на владата и дали ние ќе бидеме дел од екзекутивот, постоим имаме 20 дена што можеме да се консултираме, анализираме и дебатираме за идни категории. Вели Фатон Фазлиј од Беса. Неделава светска вест беше откритието на 7 нови планети оддалечени 40 светлосни години од нас. Во однос на тоа каде се наоѓаат тие планети, трите кои што се во таа зелена зона и има некакви шанси за постоење на некаков живот. Вели Мартин Стојановски, председател на Астрономското друштво.